Сушата го одложи меѓународниот риболовен спортски суперкуп на вештачката акумулација Калиманци кај Македонска Каменица. Алармантно нискиот водостој на браната е причината за одлагањето. Оваа вест ја отсликува суровата реалност за хидролошката состојба на македонскиот исток. Количината на вода која имаме во брана Калиманци е на границата на дозволливо за успешно завршување на сезоната. Ова слика каде на место вода има трева во каналите за наводнување, но и кај оние за одвод се почеста. Почесте и проблемот кај граѓаните од доделни региони од овој дел на Македонија кои поради долготрајниот период со екстремно сахарските температури остануваат со суви чешми. Секундата не може човек више без вода. Сушата ја активира спиралата на штети не само во аграрот, но и во останатите сегменти од катодневниот живот на над 200.000 граѓани во 11 општини од оваа страна на Вардар. Најзагрижени се спортските риболовци. Иако се оптимисти дека суперкупот ќе се одржи, штом се создадат минимални услови, сепак бараат одговор од надлежните што со обстанокот на рибниот фонд до тогаш, при услови на минимални количини на вода во речните корита и акумулации. Полупразни речни корита, испразнити вештачки акумулации и се почести суви чешми во домовите на граѓаните. Ова е сликата што ја донесуваат климатските промени за македонскиот исток.